Брендот Сваровски веќе со години оправдано стои на врвот и постои на пазарот, креирајќи незаборавни моменти за сите негови лојални потрошувачи. Оваа сезона на празници Сваровски нуди деликатни кристални парчиња и форми, како и колоритни впечатливи дизајни, кои што ќе му помогнат секому да заблеска на новогодишните празници. Пред нас се новогодишните празници, па верувам дека сите вие имате дилеми околу изборот на идеалниот новогодишен подарок. Изборот на вистинскиот новогодишен подарок испраќа сигнал дека совршено ја разбирате личноста која што го прима тој подарок. Ние денес ќе се потрудиме да ги разрешиме сите ваши дилеми. Моментално се наоѓам пред продавницата на Сваровски во Скопје Сити Мол. Денес заедно со стилистот Викторија Бурсак ќе се потрудиме да ја разбудиме вашата новогодишна имагинација и инспирација. Инспирирајте индивидуалност. Покажете му на светот кој сте и како да ве доживее во вашето најоригинално издание. Сваровски ќе ви помогне да истакнете немокната страна на вашиот карактер и да зрачите со самодоверба. Оваа сезона, златниот накид ќе биде во тренд. Златните тонови ќе ви помогнат да изгледате посакувано, неодолива и самоуверено. Значи, оно што исто многу ми се допаѓа во најновата колекција нивна е тоа што златото е доста застапено и е доста тренди за оваа сезона, така да дефинитивно за оние по-класични типови на луѓе кои што не сакаат многу смели или волку јаки парчиња, препорачувам нешто од овој тип. Например, може да кажеме овие обетки или доколку се љубители на баш злато-злато или rose gold, ако сакаат малку пооборен тон на злато, нели? По не толку забележително, може да одберат некоја вакво парче. Што, кога се однесува до оваа по-болд линија нивна на Сваровски, дефинитивно еве да кажам, овие обетки одлично ти прилегаат и на ова што го носиш денеска. Многу пати, чисто во стајлинзите кои што ги работам, некогаш и самиот накид не го прави стајлингот, како што се овие обетки во овој случај. Значи се, да кажам, една геометриска форма со некои буцки или рокстуд, како што ги викаат. Фантастичен колорит и дефинитивно, мислам, нема да поминеш незабележано доколку ги носиш. Да споменам она пошто Сваровски се препознатливи од секогаш, а тоа е бейзи колекцијата, односно она што го кажав на почетокот, романтично, елегантно, класично. Е тоа е овие парчиња овдека. Значи може да се, како што самите гледате, да се најдат ланчиња кои што се онака баш нежни, тенки, незабележителни, со одлични и ефектни мали онака слатки привезоци и многу убави обетки. И во златна и во сребрена боја, кристалот е исто така доста застапен, заради тоа што е тренди. И ова е нешто што е дефинитивно ново, како што имам забележано од се до сега што видов, дека Сваровски всушност помина еден процес на ребрендирање, значи се е ново, дури и самото лого, лебетчето е ново. И навистина ми се допаѓа ова нова насока која што има вземено во однос на дизајнот, заради тоа што е многу уметнички. Тоа е една нота што ја посебно ја сакам. Што се однесува до било кој дизајн, значи сакам нешто што одстапува, што е поинаку, кога има доста боја, кога има храбри и смели комбинации на боја, а сепак можеби во еден дел ќе задржи делот оно што всушност е, како што е оваа бейзи колекција. Втората колекција на Сваровски ве носи во еден имагинарен свет, каде што магијата и науката се соединуваат, а во фокус се ставени светлите тонови. Во оваа колекција направен експеримент со кристали како алатка за себе изразување. На фотосесијата за оваа колекција се приклучија нови лица, вклучувајќи го трансродниот модел Ариел Николсон и керката на поп-дивата Мадона. Доколку сакате вашиот дом да заблеска во совршена новогодишна атмосфера, јас топло ви ги препорачувам овие новогодишни украси кои што ги има во Сваровски. Имаат навистина голем број на украси со новогодишни мотиви кои што имаат кристали. Можете да ги употребите за украсување на вашата елка, вашата маса, има чаши за наздравување и слично.
Доколку се уште сте во дилема што да подарите за престојните празници, наша препорака ви е продавницата на Сваровски, лоцирана во Скопје Сити Мол. А ние се надеваме дека ви помогнавме да го направите вистинскиот избор. Брендот Сваровски е наменет за модерната екстраваганција, каде што елеганцијата ја инволвира модата и релевантноста. Се надеваме дека и вас ќе ви се допадне накитот на Сваровски, како и нивното ново ребрендирано лого.